вербата во себе и дека еден ден ќе најдам работа онаква како што посакував и успеав да ја добијам, ми помогна да ми биде мотивација да работам на тоа да се надоградувам со помош на одредени обуки за англиски јазик, да стекнувам компјутерски вештини, Microsoft Office. Истражував како да се работи адвертајзинг, рекламирање. Често добивав критики дека не сум за таа работа, дека не сум способна тоа да го работам, дека немам соодветно образование. Самите критики ми помогнаа да бидам уште подобра, уште поорганизирана. Лошите критики ги гледав како нешто најубаво и знаев дека јас можам тоа да го работам и дека можам брзо да научам. За мене значи поголема мотивација, поголема финансиска слобода, поголема самодоверба, да имам поголема дружба со оние што ги сакам, да си дозволам шопинг, па воопшто да не се двоумат, туку да почнат да се надоградуваат, да работат на себе, да веруваат во себе, бидејќи тоа ќе им ги отвори вратите кон нови можности, дури кон подобри од оние што и самите очекувале. И сакала да им се укаже прилика за вработување, да не ги осудуваат предвремено, да едноставно веруваат во нивните вештини, во нивните знаења, иако можеби немав премногу ни искуство, ни знаење, но сепак веруваа дека јас можам да бидам подобро утре. Сите заслужуваме еднаква шанса. Да работиме, да бидеме поддржани, да бидеме сакани и да сакаме.